Помошни уба во време голем број верници одстричани и пошироко, како и представници на локалната самоуправа, денеска на просторот пред Стричанска чешма го празнуваа верскиот празник Свети Архангел. На тој начин ја продолжија традицијата востановена со изградбата на новата чешма на организирање народни собори со македонски песни и со погача. Еден од кумовите на Народниот собор посветен на Свети Архангел, Раско Димитровски, во оваа прилика изјави. Седма година поред како ја возобновивме традицијата овде во Стришани, после реновирањето на чешмата која што беше запустена, која што беше оставена на забот на времето на немилост на оние кои што не мислат добро на овој град, ние поправивме чешмата и ја возобновивме традицијата. Имаме секоја година на православниот празник Свети Архангел Михаил, да се собираме овде за да го прославиме овој празник и да бидеме присутни за да покажеме дека мислиме за овој град, за ова катче од овој град. За традицијата на празнувањето по Стришанска чешма, Иван Иванов истакна. Чест и задоволство ми е што повторно сум еден од покровителите на оваа манифестација која ќе биде наредната година. Сакам да искористам оваа прилика на сите оние кои го празнуваат празникот да им посакам здравје, среќа, берикет и многу успех. Во оваа прилика ѓакон Димитар Расовски од православниот храм Свети Великомачен и Ѓорги од Кочани за житието на Свети Архангел Михаил истакна. Светата православна црква денес го чествува споменот на светите ангели, односно бесплотните сили или како што е наречено војската Господова. Најистакнат ангел е архангелот Михаил, кој што уште се нарекува и војвода и војсководец, именно оној ангел за големото отпаднување кога што нели од ангелите па паѓеле во гревот на гордост и оделе од темната страна, тој застанува и буквално како што е опишано го крева нели својот меч на еден символичен начин е тоа кажано и вели да внимаваме да застанеме во доброто, да стоиме со страф и во тој момент нели прекинува оно големо отпаѓање на ангелите нели преминување од страна на демоните и бидејќи многу пати се спомнува во светото писмо и нели огнен поборник, а затоа и неговиот култ е распространет, а молитвите од верниците се упатени токму на него каде што се бара нели застапништво од него пред Бога, бидејќи поради неговата огнена вера која што е непоколеблива нели како и на сите други ангели, имаат голема смелост пред Бога нели да просат да просат и да се молат за нашите потреби. Свештеници од црквата Свети Великомачен и Ѓорги го благословија празничниот собор и колачот, истакнувајќи ја потребата за уште поголема верба и народно собирање на големите христијански празници како начин на обстојување на македонскиот народ. Новите кумови за наредното празнување на Свети Архангел кај Стришанска чешма се Иван Иванов, Александар Евтимов и Миливо Јованчевски.